Metal Art изработува висококвалитетни метални огради, капии и внатрешни скали. Metal Art ги нуди своите квалитетни производи во Македонија и Европската Унија. Веќе 20 години користиме софистицирана технологија и нудиме европски квалитет со македонски цени. Стапете во контакт со нас за да добиете понуда која ќе ги задоволи вашите потреби. Metal Art. Добре дојдовте на македонскиот канал Нов Асном. Денеска со нас се Игор Аврамовски, истакнат активист од Сиднеј, кој е многу познат во македонската диаспора и овдека кај нас, со неговиот активизам, патриотизам и иницијаторство што го има во последниве 15 плюс години. Докажан патриот. Игор, како си? Добар, благодарам за поканата. Драго ми е што имам прилика да учествувам на емисија која што ја води Македонец од диаспората, кој што дошел тука токму заради македонската национална кауза, кој што имал прилика, предпоставувам да живее полагодно во диаспората, но се вратил во Македонија да работи за она што сме го наследиле како македонска народна ослободителна кауза од нашите предци. Правдолюбива, благородна кауза, која што мислам дека вреди многу повеќе од оние материјални добра заради кои што луѓето така да бегаат во диаспората или да останат. Благодарам многу. Јас живее во Канада преку 20 години, ти во Австралија. Сеја баш дознав, имале заеднички факултет завршено на два континента, плюс ти имаш адвокатура завршено. Правен факултет. Правен факултет, да. Кога на професија во рамките на правото. Кога гледаш што се случува со измените на кривичниот закон и циркусот што е ова, што е медиумскиот и игрите задкулисните, можеме само да претпоставиме, меѓутоа медиумските какви информации. Што размислуваш, што ти доаѓа на памет? Чи мене подолго време ми е јасно дека во оваа држава нема правен систем. Дека најголемите криминалци го водат она што се нарекува правен систем. Мислам дека најголема кривична одговорност, ако некогаш дојде до тоа некој да одговара за корупцијата во оваа држава, треба да се досат оние кои што се наврват на правниот систем, вклучувајќи суди и обвинители, кои што, откако знам, откако сум се замешал во оваа кауза уште 92 година, секоја служеле на партиско политички водачи или олигарци или тајкуни и нормално и економски тајкуни. Начинот на кој што е правена државата после осамостојувањето, со сите тие измени што се правени во уставот, вклучувајќи она со времената спогодба со Грција, Парамковниот договор, па Законот за локална самоуправа, па Преспанскиот договор, да. Сето тоа е на криминален начин правено. Пред се со нарушување на суверенитетот на народот, кој што е носител. Мислам, на суверените права на народот, кој што е носител на суверенитетот во државата. Значи, нарушување на она што се нарекува темел на правната држава, како република, како систем во кој што суверенитетот лежи во граѓаните подеднако. Од горе надолу е на криминален, коруптивен начин градена државата, уште од тогаш наам. Што се однесува до секојдневните криминали, да речем, било тоа во деловниот, во комерцијалниот сектор или во злоупотреба на политичката моќ за лични интереси, тоа веќе, мислам, нема потреба јас да ви кажам, многу добро знаат и верувам повеќето од ваши гледачи го гледаат тоа насекаде. Она што јас подолго време зборувам дека е голем проблем во оваа држава и заради кој корупцијата се повеќе и повеќе се засилува е затоа што едноставно криминалците поминуваат неказнети и како што поминуваат неказнети се уште повеќе и повеќе се засилуваат. Се помалку и помалку го кријат криминалот. Се повеќе и повеќе се однесуваат како корупцијата да е нормална работа. За жал, не пресекол никој. Ниту некоја влада дошла сериозно да пресече
И оние кои што кобаја ги се бореле против корупцијата, тоа го правеле со двојни аршини, а тоа не е владење на правото. Кога законот го користиш за лични цели или пристрасни цели, тоа само по себе е врв на криминалот. Апсолутно, да. Тоа е, да, тоа е една работа, меѓутоа и друга работа. Дали мислиш дека многу полесно е да се менаджираат политичките процеси од надвор, ако внатре имаме криминогени организирани политички групи, него да имаме водачи и политички групи кои сакаат да работат тоа, на каузата? Тоа од каде ќе се менаджираат процесите е друга работа, затоа што и во корумпирани општества може внатрешно, ако има некој доволно моќен криминалец, може да ги менаджира тие процеси. Но да се вратам само на кривичниот законник, па подсетиме за оваа точка, кога ќе го завршам тоа. За кривичниот законник не сум во деталите упатен, не ги имам сега пред себе за да коментирам технички или прецизно, но она што остава впечаток е дека се оди на олеснување на криминалот, се оди на тоа да може корумпираните политичари и функционери да можат полесно да поминат. А всушност до сега најголем проблем, како што спомнав тука во однос на владењето на правото, било што премногу лесно и до сега поминува. Точно. Мислам на една друга емисија пред некој ден го поставив прашањето. Ако ние уште од Бранко Црвенковски тука имаме водачи кои што најавуваат борба против корупцијата, колку години има од тогаш кога зборуваше за октоподот? Која, тоа 93-та ли, која година беше? Таму некаде. Да, пред 30 години. Значи 30 години ние имаме политичари од врвот кои што зборуваат за борба со корупцијата. Не е таа корупција нешто во нашата замисла, не е само ете македонците се негативни, во никого не веруваат или озборуваат козата да умре на комшијата. Од самиот врв си признаваат дека има корупција и ветуваат дека ќе се борат против таа корупција. Колку до сега сме имале ние суди, да речеме, обвинители, политичари, кои што одлежале сериозна казна за корупција? Многу, многу малку. Па јас не знам кој одлежал. Мислам дека Гордана Јанкуловска вела дека... Да. Без малку. Иако тоа прашање е дали Милиана тоа... Милиана Кијовски е тоа. А прашање е дали тие судења биле на вистина правни судења или политички судења. Значи тоа е веќе... Друга тема. Политичкото судење, злоупотребата на судството за лични или политички интереси е уште поголем криминал од оној криминал за кој што тие се обвинети. Ако воопшто е докажан дека навистина се случил во нивниот случај. И сега ние, наместо да одиме кон заострување на системот, за да стане потешко, за секој да не излезе сега секој што ќе дојде, еве, народ ќе ти рече, кој да дојде, ќе биде ист како нив. Кој да дојде, ќе продолжи да краде, ќе продолжи да злоупотребува функцијата, затоа што тоа е најлесен начин за неспособни луѓе, некадарни луѓе, да можат да дојдат до моќ и богатство во Македонија преку политиката и злоупотреба на државните институции, на политичкиот систем. И сега, во такви услови, кога е очигледно дека проблемот е што лесно поминуваат, инако не би им било тоа мотивација за влегување во политика или во јавна администрација, наместо ние да го заостриме системот, ние гледаме како самите тие си олеснуваат себе си, за да можат да избегнат одговорност во иднина. Луда. Не сум сигурен, мислам дека читав нешто за тоа дека рокот за застарување на кривичните дела треба да се намали, така? Да. Значи, самиот концепт на застарување на делото, онака како што се применува во Македонија, е абсурд. Застарување на делото има и во западните демократии. Ама таму дело може да застаре само ако кривичната постапка не е почната во еден разумен период. И тука не за сите дела, има некои дела кои што никогаш не застаруваат. Рокот може да биде подолг или пократок, ама во зависност од тоа дали со задоцнување на започнување на постапката ќе се обесправи обвинетиот, затоа што нели што повеќе време е поминато, потешко е да се докаже, да се браниш ако треба сведоци да најдеш, на пример. Потешко е и да се докаже делото, значи и за самото обвинителство станува потешко ако доцна го започне процесот. Но јас не сум чул во сериозна правна држава да може дело да застаре затоа што обвинетиот избегал и чекал во бегство да му застаре делото.
Тоа е абсурд. Значи, тука имаш директно профитирање од системот од страна на, на криминалците. Да, и сега наместо ние, во суштина ние овдека, имајќи предвид дека со овие влади што сме ги имале до сега, не, не функционирала правна држава, овде воопшто не треба да постои застарување на делото. Тоа е добро. Затоа што и да започнале постапките на време, не можеме да веруваме дека биле дотерани до крај праведно, исправно. И ако некогаш дојде на власт овдека режим, влада, кој што има намера да воведе владење на правото и да ги повика на одговорност сите оние кои што ја довеле државата до оваа дереджа и кои што при тоа профитирале од тоа, не треба да има било какви ограничувања колку назад може да се оди. Под услов се разбира да може да се соберат соодветни докази за да се докаже делото, затоа што сепак кривичното право е сериозна работа, мислам, треба да бидеш апсолутно сигурен или скоро апсолутно сигурен пред на некого да му ја одземеш слободата, нели? Стандардите за... Има една изрека поарно, да. Виновниот да остане на слобода, отколку слободниот да заврши во затвор, нели? Тоа е принципот на, да, на владењето на правото, барем во современите либерални демократии. Но во наши услови, кога ние веќе 30 години немаме систем на кој што може да му се верува, ако дојде време да дојде некој да се реформира судството, обвинителството, политичкиот систем до степен каде што навистина ќе има владење на правото, што значи сите да бидат еднакви пред законот. Тоа е владење на правото. Сите да бидат еднакви под законот. Не е владење на правото да го затворам овој за да можам утре да го оценувам да гласа за уставни промени. Или да го затворам овој за тоа што ми е политички противник, а овој кој што е на моја страна да цитира. Тоа не е владење на правото, тоа е тежок криминал, тоа е тешка корупција. Значи, ако дојде време да имаме вистински систем, вистински правен систем, тогаш не би требало било какво застарување на, на делата да важи, освен ако е во прашање неможност да се соберат соодветни докази за, за да се води постапката, за да, нели, за да може да има сигурен исход. Во овој случај опфатени се отприлика 80 партиски лица од ВМРО-ДПМНЕ кои биле на позиции во претходната власт. Секој очекува дека баш заради тоа сега е ДПМНЕ на, на потек да, да пушти околу уставните измени, затоа што они се главниот бенефактор на на овие измени во кривичниот законник. Не знам дали само за овој случај, мислам дека генерално нашите партии колку што се бореле меѓу себе си помагале едни со други. Да. Во корупцијата не случајно имаш преку ноќ влегува од една партија во друга, знаеш, од... не е само да менува партија, туку тој преку ноќ станува припадник на партијата за која што до вчера зборувал дека најголемо зло во историјата на светот. Во такви случаи, ако имаш општо корумпиран систем и сите политички партии на некој начин имаат свои луѓе, ајде да не речам дека целата партија е корумпирана, но мислам дека несомнено е дека во сите партии имаме корумпирани луѓе, тогаш ќе имаш од сите партии, нели, мотив внатрешен за да прават меѓусебен договор, за да се заштитуваат едни со други. Но тоа ти ја знаеш како, како мафијата, нели, сме гледале по филмови како функционираат мафијата. Имаш неколку мафијашки групи, меѓу себе се убиваат, се тепаат за територии, ама кога ќе видат дека имаат некој заеднички интерес да го заштитат, ќе седнат на маса, ќе се договорат. Така кај нас се води државата, изгледа. Да, да, и за жал да. Кога сме веќе кај нашава држава, промените што се случија со уставните промени и што нашето име Северна Македонија беа поразителни како за сите нас. Ти имаш свој удел во одбраната на името и благодарам за таа твоја борба. Од друга страна, во последниве колку веќе 4-5 години, сите некако од почеток очекувавме дека ќе има возвраќање на ударот, тоест од имплементација на одредени политики од страна на опозицијата кои ќе го дигнат народот, кој чекаше
и кој даде отпор и не даде зелено светло за уставните измени, но тоа никако да се случи. Наместо тоа имаме некако разводнување на македонскиот патриотски набој со една вешта опозициона политика која води ДПМН, само за да преку своите медиуми да го собере тој негативен набој, за да потоа го разводни. Дали ја кога живеја во Канада и кога ги спратев работите, ја можев тоа да го гледам и да го согледам. Овдека не толку луѓето го гледаат затоа што некојаш кога си внатре во шумата не можеш да видиш цела шума, не го гледаш дрвата околу тебе. Дали го имаш, дали кое е твоето размислување околу ова? Такви нагони во ВМРО ДПМН, за жал, има уште од средината на 90-те години. Јас инаку, мојот активизам во македонската заедница во Австралија го започнав, па не, мислам, едно 6-7 месеци по активирањето преку младинска организација во некои конфликти пропагандни што беа со грчката заедница, се вклучив во ВМРО ДПМН. Дојдоа тогаш Лјупчо Георгиевски и Борис Мековски на посета во Австралија, како 17 годишен, да речем така, македонец со некои бунтовни нагони, ми дадоа инспирација да учествувам во тоа што јас сметав дека е движење за македонска, за ослободување на македонскиот народ и за демократизација на општеството, на македонската држава. Не знам колку луѓе се сеќаваат, но една основна програмска определба на ВМРО-ДПМН на почетокот беше културно обединување, културно и духовно обединување на македонскиот народ во сите делови на Македонија. Тоа значи не само Република Македонија, туку и Егејскиот дел, и Пиринскиот дел, и оној дел кој што е под албанска власт денес. Тоа беше основна партиска заложба. Во средината на членската книжка на партијата имаше карта на етнографска Македонија. Тоа обединување се разбира, немавме ние намера да го правиме преку војна. Поентата беше културно и духовно обединување на народот во рамките на Европа без граници. Значи, едноставно да го сближиме народот со заедничка свест дека сите сме припадници, ние од сите тие делови сме припадници на еден македонски домороден народ. Затоа велиме етнографска карта на Македонија, не велиме државна карта да, на Македонија. Така. Со таква политика почна партијата. За жал уште од почетокот, кога, еве да речеме во случајот со времената спогодба со Грција. Она спогодба со која што каже, прифативме фактички дека немаме право ние на името на Македонија, дека сме творба југословенска со право да постоиме во Југославија. Затоа и се уште со резолуцијата во Обединетите нации всушност тоа почна. Фиром. Да. Но дополнително во таа спогодба со Грција ние прифативме дека до тогаш сме користеле грчки символи. Например, еве ова знаме што е на масата. Прифативме дека било грчки символ, значи домородната историја на македонскиот народ. Она историја заради која што постои поимот Македонија, нели? Заради тие македонци од тогаш постои поимот Македонија. Без нив, ни ние нема да нарекувале денес македонци, дека таа била грчка. Така? Да. Тогаш се откажавме, нели, од знамето и дури ветивме дека ако Грција има забелешка за било која употреба на други македонски символи, ќе се откажеме и од нив. Тоа го прифативме со времената спогодба. Прифативме дека ќе преговараме за името. Тоа не значи дека ќе преговараме да си го вратиме името. Тој што сака тоа да го каже, значи не разбира која е поентата на таквиот привремен договор. Едноставно, ние се договоривме дека не можеме да го користиме името Република Македонија, дека привремено ќе го користиме името Фиром, додека не се договориме за ново име. Ама не беше само името во прашање, туку суштината на идентитетот. Историскиот континуитет на македонскиот народ како домороден народ во сите делови на Македонија. Затоа имаше во рамките на тој договор, нели, и се бараше толкување на членот 49 од Уставот на Република Македонија, првиот устав на независна Република Македонија, во кој што пишуваше дека Република Македонија ќе се грижи за македонците во соседните држави. Да. Поимот македонци они тогаш, уште тогаш прифатија дека всушност само значи граѓани на Република Македонија, дека се однесува само на граѓани на Република Македонија. И прифатија толкување. Пазите, парламентот да го толкува уставот. Имаме устав кој што може
со посебно мнозинство да се смени, така? Да. А тогаш имавме ние толкување, значи не се ни менува уставот, туку може и со просто мнозинство парламентот да го протолкува членот 49 и да каже дека тоа се однесува само на граѓани на Република Македонија. И што ние со тоа всушност кажавме, ние се согласивме тогаш со грчката и бугарската теза дека поимот македонци постои откако Тито ги создал македонците. Откако оваа република ја создал Тито и тогаш се создал македонски идентитет. А токму заради тоа, еве јас како 17 годишен во Австралија, кога грците во Австралија објавија во еден сиднејски мейнстрим вестник текст Македонија дека е грчка. Тито ја создал, да. Дека Република Македонија и македонците како народ Тито ги создал, инаку старата македонска историја е грчка, тоа е тоа нас што не испровоцира да се активираме против таквите пропаганди и сега ние доаѓаме во ситуација каде што нашата држава, која што ја сметаме за македонска, ја водат политичари кои што ја прифаќаат таквата теза. И како поинако да ги гледаме нив, ако не колаборатори на непријателите на македонскиот народ. Да се вратам на ВМРО-ДПМНЕ. Кога се донесе таа времена спогодба со Грција, првиот став на ВМРО-ДПМНЕ беше дека таа е предавничка и невалидна спогодба. Да. Ако се сеќавате, тогаш, затоа што за некои измени, мислам дека и за знамето, требаше двотретинско мнозинство, СДС или коалицијата на СДС ги фалсификуваа изборите. Мислам дека, кои избори беа тие? 94 или 95-та? Отприлика, да. Таму некаде. Ги фалсификуваа изборите. Дојде ВМРО-ДПМНЕ од партија која што мислам дека во првиот состав имаше 42 од вкупно 120 пратеници во парламентот. Според исходот од првите, од првиот круг на изборите, каде што беа очевидни фалсификатите, требаше да остане партија со можеби 10 или помалку пратеници. Значи апламестено, за да може да се обезбеди мнозинството, за да се примени таа времена спогодба. Мислам, двотретинското мнозинство. Да. Тогаш ВМРО-ДПМНЕ, нели, го бойкотираше вториот круг на изборите. Да. Значи, целиот изборен процес го прогласи за невалиден и криминален. Да. И заради тоа го бойкотираше вториот круг на изборите. Некој сега ќе каже грешка направиле, напротив. Ако останеа тогаш во парламентот со 10 пратеници, што ќе направеа, освен уште тогаш да му дадат легитимитет на тој криминален процес за редефинирање на македонската нација, на македонската државност, како што се направи со времената спогодба. За жал, обеќа, а не исполни. Тоа е. Започнаа протестни собири некои, дури се зборуваше дека ќе преземат преку улична демократија државата. Љупчо Георгиевски се повлече, кој како влијал тогаш на него е прашање на теории повеќе, за жал немаме доволно конкретни податоци. Јасно беше само дека он по кратко време се преобрази и наеднаш не само што легна на брашното и ја прифати таа времена спогодба како реалност и го прифати тој парламент како легитимен, туку дури и од партиските символи, од грбот на партијата и од партиското знаме го тргна сонцето. А тоа не ни постоеше во спогодбата, немаше во спогодбата одредба дека нема да се користи тој символ ни за партии, се однесуваше на државното знаме и на државни институции, на државна символика. А че он да оди чекор понапред, за да се прилагоди. За да се докажа. Апсолутно. И уште од тогаш тие всушност почнаа, како партија, за жал, да го амортизираат отпорот. Македонски. Кон всушност антимакедонското владење со нашата држава. Да. Не само што легна на брашното околу времената спогодба, туку дополнителни работи направи, кои што укажуваат дека тогаш решил дека ќе се прилагоди на политиката на СТС и Киро Глигоров што водеа до тогаш. Прво, реши да прави коалиција со Албанска сепаратистичка партија. До тогаш ВМРО-ДПМНЕ имаше став дека со албанци немаме ние проблем да ги вработуваме или да ги вклучиме во партија, ама не можеме да коалицираме со сепаратистичка партија која што се залага за етничка поделба на Македонија, која што води национал-шовинистичка политика против не само македонците, туку
не албанците генерално, кое што се залага за голема Албанија. Тој став тогаш преку ноќ се смени, реши ќе прави коалиција со ДПА, мислам тогаш и со ДА, да, под на коалицијата, и излезе дури отворено на Кичевскиот конгрес на ВМРО-ДПМН, и отворено си кажа, во оваа држава не може да се дојде на власт со национална програма, затоа што до тогаш ВМРО-ДПМН идеолошки беше дефинирана како национална партија. Каже дека во оваа држава не може да се води национална, не може да се дојде на власт со национална политика, демек народот наш не бил спремен за тоа, народот му бил крив него што извршил предавство. Народот беше на страна на опозицијата, едноставно тој требаше да го поведе народот да си ја врати државата во своји раце, макар и со улична демократија. И дека од тогаш ќе применува прагматична политика. А што значеше тоа прагматична политика? Прагма, кон која цел? Прагмата се однесува на методологијата, така се пак треба да имаш цели. Да. Која цел? Тогаш власта стана цел сама по себе. Ништо друго. И според таа нова матрица на ВМРО-ДПМН, која што секој после него ја применил, иако сега се оградуваат од него, затоа што скоро сите кои што денес владеат со партијата на некој начин биле негови чеда, тоа во време кога почна отворено да применува антимакедонски политики, ајде пред тоа може се кријал, може не бил таков па се сменил, ама после тој период почна отворено. Тогаш почна отворено и со пробугарските тези, па дојде ден он да зборови, да зборува против Груевски за антиквизација, затоа што го користел знамето со символот. Па отворете фотографии од Лјупчо Гергиевски кога доаѓаше во диаспората 92-93, да видите со какви символи се сликал кога му требало од диаспората да собира пари и да собира поддршка. Со бистиот Филип II Македонски, со бистиот Александар Македонски, со тоа сонце, со етнографски карти на Македонија. И сега, демек, нешто ново било тоа, сме го измислили ние во времето на Груевски. А всушност тој е предавникот кој што се откаже од сето тоа за функција за власт. Како иде? Нешто слично и се случува и сега. Па тој процес, ВМРО-ДПМН е првин да нуди отпор, да ги собере луѓето, да им даде лажна надеж, дека ги води демек кон враќање на македонската држава, ама стратешки, не бунтувате, не галамите, ни е паметно тоа со нашите, со коалиции, со политика, со соработка со меѓународниот фактор, ќе ја спасиме државата. Тој процес почна тогаш и до крај продолжија така. Прво, отпор невалидно е, по кратко време легнуваат на брашното, таа е реалноста која што ние треба да ја прифатиме. И не само што декларативно, туку и на дело, како што кажав, со промената на партиските символи, например, абсолютно, почнаа да го применуваат тоа. После почна нели да зборува дека самиот да го спорува автохтоното потекло на македонскиот народ, дека нашите предци биле бугари. Па почна и грчките тези за тоа дека Стара Македонија била грчка, да ги протежира отворено, така? После тоа го направија со сите други штетни договори или уставни измени за македонскиот народ. Го направија со рамковниот договор. Рамковниот договор може би е најштетен од сите овие. Точно. Во пракса најштетен од сите овие договори. Најштетен, секој дневно имаме последици од тоа што ние значи, ги гледаме. Значи прво и прво тоа е расистички договор. Точно. Тој се коси со поимот непредвид... за еднаквост. Не виден во западната демократија. Апсолутно. Значи тој договор се коси со концептот на еднаквост пред законот, независно од религија, етничка припадност, вера. И нас не врати до 16 век. Да. Ние сме поделени на племенски концепт, на не на демократски. Што е, битно е која националност и сега. И една националност секогаш има одредени преференцијални... Значи, доаѓаме, да, до тој период се зборуваше за граѓанска држава, дека сите треба да бидеме нели еднакви пред законот, независно од етничка припадност, независно од верска припадност, и доаѓаме до ситуација каде што напротив правиме систем во кој што... можноста да учествуваш било во политичкиот систем или да се вработуваш или во институциите на државата зависи токму од етничката припадност. Што е расистички модел. Абсолютно. За етничка поделба на државата по примерот кој што предходно имаше преседани во Босна, Косово, видовме како завршуваат тие модели.
Никогаш нарно не завършили. И затоа тогаш предупредувавме. И ВМРО ДПМН е пред тоа со години отворено, затоа што тоа 2001 што се случи, тоа не беше некое ново барање. Албанските националистички партии бараат такво нешто уште од почетокот, така? Да. ВМРО ДПМН е отворено беше против тоа, токму заради овие аргументи за кои што сега зборувам. Тоа е етничка поделба на државата и се, коси со концептот на еднаквост пред правото. Граѓанска еднаквост пред правото. И не само што беше тоа етничка поделба, туку уште повеќе тоа беше наградување на гангстерското однесување, на гангстерското делување. Криминогено, гангстерското... Убиствено, терористичко, да, госторничко. Тоа беше награда на нешто што требаше најстрого да се казни. За друга, да не му текне друг пат на некој, на таков начин да се обидува да остварува лични или политички цели, така? Да. Напротив, ние ја поделивме државата на етничка основа, која што всушност после се претвори во етнопартиска основа, затоа што во суштина рамковниот договор повеќе служи за вработување на партиски кадри на ДУИ, отколку за еманципација на албанците. Точно. Така? Да, да. Сепак, тоа на партиско ниво се имплементира, не се имплементира на некоја, на било каква меритократија. Ајде дури и да речеме дека имаме одреден процент на позиции во државата обезбедени за албанци, барем да има меритократски систем меѓу нив. Не. Кои албанци ќе ги избереш за тие позиции? Ние знаеме дека тоа го нема. Кои албанци ќе бидат избрани за тие позиции? Решаваат истите насилници, криминалци, кои што ја водеа, нели, го водеа нападот, терористичкиот напад против државата. И кој се прашува денес со кои пари, со на кој начин тие го организирале тоа движење? Тоа беше чисто мафијашки, гангстерски финансирано. Па Джордж Робертсон, што беше тогаш генерален... НАТО секретар. Да, секретар на НАТО, отворено каже дека тоа е криминална убиствена банда. Терористичка, да, организација. Гангстери ги нарече, и терористи, и гангстери ги нарече, самиот. Да. Така, еве, велиме дека НАТО ги поддржувале, ама на почетокот јасно кажа за кого, за какви луѓе станува збор. Да. И сега ние всушност имаме ситуација каде што државата се дели меѓу криминални банди. Три криминални банди кои си ја делат власта, а еден е вечно тука ДУИ. Па види. И они се ги менјаваат овие други. Знаеш што? Дури и да не биле пред тоа, ете да речеме, ајде, да им дадеме benefit of the doubt, што се вика, на СДС и на ВМРО ДПМН, дека не биле криминална банда пред тоа. Со самото тоа што почнале да прават коалиции со таква криминална банда и преку договори со тие коалиции да се одржуваат на власт, со нив да се договараат како ќе ги делат државните функции, како ќе го плячкаат државниот буџет, со тоа они стануваат криминалци. Со самото тоа стануваат гангстери криминалци. Тука... Исто како што имаш, нели, можеш кривично да одговараш за соучество во туѓ криминал. Така? Да, да, да. Не, со самото тоа стануваат криминалци. После, значи, имаш ти години на отпор од страна на ВМРО ДПМН кон таквиот модел што го бара одредени политички партии и албански. И после ВМРО ДПМН станува партијата која што го ратификува тој договор и гласа за тој договор. Гласа и плюс јас тоа, имав ситуација, да до амнестија или у 911. Пред да се ратификува во парламентот рамковниот договор, се сетјавам во Австралија, држев говор на еден настан кај што се пренасуваше на радио во Македонија. Тогаш ВМРО ДПМН го држеше Министерството за внатрешни работи. Да. Нели тогаш имаа широка коалиција направија. Да, да, да. Со СДС само го држеа Министерството за внатрешни работи. Мене ми се случи на сред говор да го укинат радиосигнала. Да. Се зборувал премногу патриотски. Ама, а јас сум го зборувал... Промакедонски. А јас сум го зборувал тоа што било став на ВМРО ДПМН пред тоа 9 години, така? Еве, лани имавме за... И кој сте чуле после тоа од ВМРО ДПМН да излезе отворено да зборува во име на партијата за тоа колку е штетен тој рамковен договор? Па нема. Никој не збори за тоа виш. Готово, тоа е прифатено. Исто сега тоа ни убедуваат со преспанскиот договор.
Значи, не, нема вика, никой не збори за преспанскиот, него бугарскиот и они се прават, даваат отпор за сега, дека бугарите нема да влезат, а преспанскиот си легна на брашното, Јанушев, кој беше генерален секретар, отворена телевизија, кажа за ВМРО ДПМН. Само, што, се, што, да. Што е тоа што го постигнува ВМРО ДПМН со соучеството во таквите договори, покрај привидна формална легитимизација на нешто што е на криминален начин создадено, го обесхрабрува отпорот. Точно. За тоа што ако пред тоа ете македонците кои што се почувствувале обесправени од таквите договори, деградирани, таквите, понижени, сметале дека може да се обединат околу ВМРО-ДПМН, и наеднаш нивните водачи кои што ги прифатиле како водачи им велат, е па не можеме, толку можеме, сето тоа зависи од народен фактор, и што значи тука згаснува отпорот. И ако има некој кој што сака да го продолжи отпорот, него го етикетираат како, пази, ќе те етикетираат како ти да си соработник на СДС или на службите или УДБАШ, ако ти вршиш отпор против нив за тоа што ти е извршиле предавство на нешто што било основна партиска програмска определба со години. Да. И тука веќе се создаваат, они создаваат раскол во редовите на отпорот, не некој друг. Едноставно тој што ќе го, тој што ќе скршне од патот на отпорот, првиот е што ги дели, што е дели војската, така? Да, апсолутно. И они тоа го прават со секој штетен договор што е направен. Еве, да речеме, Груевски пред да дојде на власт ветуваше дека со ДУИ нема да прави коалиција никогаш, затоа што била терористичка организација. Колку време помина пред да направи со нив? Две години, за да две години, три години после, во 2011 ги помилува. Хашки случаеви помилува за убиени македонци. Отиде уште подалеку од 2011. За сега да ги критикуваат за корупција. Значи, кога се работи македонските животи и борба, војници кои страдаа за Македонија, кои ги загубија своите животи, им дадоа амнестија на ДУИ. А кога се работи за корупцијата ДУИ што ја врши, тогаш ги критикуваат. Тоа е... Прво поставија она што предходно велеа дека СДС го прави како греф со коалицирање со терористичка партија. Инаку, јас лично предупредував уште кога се спремаше рамковниот договор, дека преку тој договор терористите преку ноќ ќе носат полициски униформи, ќе седат како суди по судовите, дека ќе водат државата. Не, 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 нема тие да бидат. Други албанци ќе бидат. Кој друг ќе биде? Не, они... Кој друг ќе биде, ако не оној што, кој што то насилство го изнудил тој договор? Точно. Он сака да бенефициите да ги има стечен. Значи, секое зло што го направило СДС во ова држава, на крај ВМРО-ДПМН, користејќи ја својата формална позиција како водач на отпорот, успева да го легитимизира преку задушување или растворување или амортизирање, како сакаш наречи го, на отпорот. Е, сега имаме ситуација и на крај го направија тоа и со преспанскиот договор. И тоа многу разочарувачки, предавнички, колаборатори на предавството. И тоа дури, ете, некој ќе ми рече Груевски бил голем патриот. Види, ја нема сомнение дека во време, од ова што можам да го гледам, во времето на Груевски имаше многу повеќе активност во држава да се економска, направи нешто позитивно. Проекти и така натам. Имаше штетни работи, имаше и двојни аршини, ама имаше многу поголема проактивност. Тоа не го оспорувам. Но од друга страна, Груевски кога влезе во коалиција со ДУИ, на терен од она што можеше да се види, начинот на кој што на диво се владее, во оние општини кај што ДУИ е доминантна или албанските партии се доминантни, многу повеќе се засили. Да. Тоа беше колко неформален договор. Вие не чепкајте во нашето, ние не чепкаме во вашето. Ама што е тоа ако не е етничка поделба на државата? Мислам... Федерализација не... Доминацијата на албански знамиња низ Чаир, низ општините, да речеме ако го фатиш патот тука за Охрид, на символика, ликови од балистичкото време после втората свет, мислам од времето на втората свет, после најзе, кои не владеат диви споменици. Да, да, да. Тој процес на тоа владење на ДУИ како држава во држава се засили во времето на Груевски. Иако велат дека било тоа преку Сашко Мјалков, Сашко Мјалков е избор на Груевски, сега не можеш ти да ги одделиш ни двајца. И брат учет и негов избор за шеф на
на безбедност, ако можем да ја наречем, иако тоа беше нешто како помеѓу мафија и безбедност начинот на кој што се водеше тој систем. И многу беше јасно, например, во тоа време доаѓаш во македонски ресторан, еве да речеме во македонскиот дел на Скопје, забрането пушење. Супер, треба да биде, мислам, во секоја затворена јавна просторија забрането пушење, освен ако е нешто посебно за пушачи и се знае дека. Ама во албанските делови го немаше тоа. И сега какво е тоа владење на правото? Каква е таа равноправност? По оние кои што биле патриоти, кои што го поддржувале Груевски, ќе ги разочараш. Ќе каже, ќе види, ќе рече, ова е лицемерие, ова е хипокризија. И ќе се вклучи на страната на поотворените предавници. Значи, ги деморализира патриотите. А најголем мотив или најголем предуслов за предавство секогаш е деморализацијата. Да. Историјата е полна со луѓе кои што терале некој кауза за 20, 30, 40 години и после доаѓале дошле до заклучок, а без кого го правам ја будала ова? Јас сум само наивниот, други од лицемерие профитираат, од предавство профитираат. Време е јас нешто да искористам и така стануваат предавници. Тој систем на владење со двојни аршини создаде верувам многу повеќе предавници. И мислам да не беше тоа, неќе можеше да се случи шерената револуција. Со оглед на тоа колку посилна поддршка имал некогаш Груевски меѓу народот. Ако не ја изгубеше таа поддршка со тоа владење со двојни аршини, не мислам дека ќе беше возможно да се случи таа шарена револуција. Без разлика што било од надвор финансирана или диригирана. Кој да е од надвор, треба на кого, да има на кого да му диригира. Така? Да. Ако беше толку лесно од надвор да се диригира, тогаш сета таа политика што сака да ја спроведат до крај со Заевки, ја спроведа и со Груевски, да речеме 2010 или 2011. Точно. Зошто не може тогаш тоа да го направи? Да. Точно тоа. Е, сега... Ама, да. И друга работа. Дојде, па, се сетјам во еден период, не знам точно каде, ам некаде пред членството Груевски, како што кажува, полојален му бил Али Ахметиот, што му биле членовите на ВМРО-ДПМН. Да. Тој степен човекот забегал дека може со дјаволот тикви да сади. Епа на крај виде колку му бил лојален Али Ахмети, така? Да, не направи влада со него. А што стана со договорот меѓу нив дека влада може само најголемата точно македонска со најголемата албанска партија? Само нашите глупаци, опростете на вулгаризам, ама што друго ако не глупаци прифатија дека таков договор може да... Вон уставен, во сека се закони, мислам, да, племенски концепт на владење. За Ахмети не важи тоа, за нас важи, така? То, да. Исто како што беше со Банентеревото правило, днебак, всушност мнозинството пратеници, без разлика што како целина се албанските пратеници малцинство во парламентот, мнозинство од нив може да блокира било кој закон, тоа требаше да биде закон кој што има ефект врз интересите на албанците на некој начин, ама на крај излезе дека секој закон може да го блокираат. И тука така, се гледа, значи, апархейдот на нашата држава против нас. Малцинството владае со малцинството. Точно, значи, абсолютно. Етничкото мнозинство на едно малцинство има превласт врз општото граѓанско мнозинство и на пак парламент. Тука ние сме криви за тоа што Бадентер... А можеме ли ние како македонци, како етнички македонци, да во речеме... Тетово, да гласат во Советот на Тетово? Не само тоа, дали можеме ние да речеме мнозинството етнички македонци во парламентот можат да блокираат закон кој што мнозинството општи пратеници ќе го донесат ако тој закон е негативен за македонците, како што беше случајот да речеме со преспанскиот договор? Не може. Тоа оваа држава е против за договор кој што да представува директно задушување на правото на етничка самоидентификација и правото на обстанок на основно човеково право. Тоа. Мислам дека малце прескок на нешто многу битно во однос на повели, да, на договорите што беа со Грција и сега тоа ни се повторува со Бугарија затоа што сме оставиле такви преседани. Во основа сите мотивот за сите тие договори е да се негитира, да се негира дека Македонија како етнографска територија има свој домороден македонски народ. Тоа е основата. Тоа е основата. Така? Да.
истата таа основа имаа потреба да ни ја негираат Асномската држава. Точно. Затоа што Асномската држава е создадена како кулминација на народно-ослободителната борба на македонскиот народ во сите делови на Македонија, така? Да. Сега, ако ти прифаќаш дека македонскиот народ постои од после Асномнаваму, тогаш кого ослободувале они пред тоа? Да, да. Така? Точно. И всушност, таа е тезата, таа е целта заради која што се правени и заради која што се бараше промена на името за влез во ООН, заради која што е правена времената спогодба, заради која што е правен и преспанскиот договор. Тезата дека не, нема Македонија домороден македонски народ, дека македонската нација е Титова креација, создадена во рамките на Југославија. Таа е тезата која што требаше да се потврди со сите тие договори и преговори со Грција. Таа е тезата заради која што всушност ние и преамбулата на Уставот ја сменивме, не само името, туку преамбулата според која што всушност со Асном е создадена оваа држава. И сите одлуки на Уставот. Таа е тезата заради која што во преспанскиот договор поимот македонци има две дефиниции. Едната е грци, демек, македонски грци. Другата дефиниција е македонци од, извинете, луѓе со посебни, со заеднички особености од територијата на Република Северна Македонија. А таа територија, како посебна територија, од кога постои? Согласно. Епа, од тогаш постои и, о, и поимот македонци за ниф. И некој ќе рече, не го утврдија македонскиот идентитет со преспанскиот договор. Нашиот, оној кој што ние го знаеме, како идентитет на автохтоните македонци кои што се едни исти во сите делови на Македонија, и така се обединуваат во диаспората, така? Да, да. Тоа е тотално збришен, како да не постои. Точно. Поимот македонци има сосема ново значење со преспанскиот договор. Многу по-близко значење до она кое што е прифатливо и за бугарите. И за грците. Затоа што и за бугарите било прифатливо. Да, вие сте македонци, ама од 45-та наум. И тоа пише во Министерството за надворешни работи на Грција, било кој не иде на имата веб страна, тоа и го тврди. Ние сме творевина од 49-та, пред тоа не сме постоеле и бугарите еве сега не завршуваат. Каде идеме сега? Кои се решенијата? Затоа што имаме овие предавнички политики на нашите две најголеми партии, меѓутоа сега треба да се направат не само што уставни измени, меѓутоа и чекорите што следат понатаму е преку историската комисија бугаризација на македонците и нашите деца да учат бугарска историја што ќе биде наметнат од страна преку историската комисија. Овој пат е сулуд за секој наш македонец што живее, но е дел од реалноста и дната му се буткаат сите овие. Кој е решението на тебе? Со целиот тој протест се создава една тоталитарна криминална држава. Да, абсолутно, да. Мислам, прво, фашистичка држава, една против македонците. Дека може да се создаде некоја комисија од било какви експерти, особено кога тие се од политичари назначени, со политички мотиви, која што ќе одлучува дали јас и ти постоиме како македонци и колку се наши и кои се нашите корени и кои се другите припадници на нашиот етнитет или нашиот народ, тоа е репресивно. Апсолутно. Значи имаме ние закон за меѓународна, мислам, речу го, меѓународен закон за човекови права, она што се состои од повелбата на Обединетите нации и дополнителните конвенции, според кој етничката припадност е право на слободна самоопределба. Основно човеково право. И државата нема воопшто никакво право да го дефинира тоа, да ја дефинира таа или редефинира таа етничка самоопределба, туку има обврска да го штити твоето право да ја чуваш и да ја развиваш таа самоопределба. А ние тука правиме комисии кои што треба да ти го задушуваат тоа право. Мислам, сите тука што ги спроведуваат овие политики изигруваат некакви напредни неолиберали или западњаци, проевропски настроени, проамерикански настроени, не знам што, ама каде го има тоа на запад да се формираат историски
комисија од експерти, назначени од политичари, да дефинираат кој е бил, кој е потеклото, што е значи да си французин, што значи да си германец, што значи да си австриец, например. Каде го има тоа? Прво и тоа е... Никој нема да прифати така. Тоа е репресивно против науката, против точно. Слободата на науката. Абсолютно. Значи и... тоа, тука се задушува правото на слободно размислување, слободно изразување, слободно истражување, ако некој може да те цензурира врз основа на тоа што го рекол, рекла некоја комисија, да каже дека тоа твоето е невалидно, например, врз основа на тоа што некоја политичка комисија го оформила. Мислам, го утврдила тоа. Слободата на научниците веќе се доведува во прашање. Како можеме ние да речеме во образовни, еве, по образование, по просвета да напредуваме? Нема, ако нема ние може, ако на таков начин може политичари од кој што може да се види дека голем дел се многу, со многу сомнително образование, мислам, имаме некои политичари кои што се навистина повеќе делуваат на луѓе со посебни потреби интелектуални отколку на вистински интелектуалци или луѓе кои што се способни да резонираат ако треба да донесат одлука помеѓу едно експертско мислење и друго експертско мислење. Прво и прво немаат интелектуален капацитет за тоа. Да одлучуваат они за тоа. Ниту пак интегритет. Немаат професионален капацитет, било интелектуален, професионален, морален капацитет, етички. Немаат да изберат они кој е компетентен, а кој не е компетентен, прво и прво, да биде историчарот, кој што на сите други историчари ќе им каже, вака од утре ќе пишуват. И плюс нашите историчари ви кажуваат дека во таа историска комисија најмалку има историчари. Па и тоа, ама кога се од политичари назначени, знаете што? Само ти кажува дека таа комисија не е историска, него е политичка. Тоа е тоа. Човек со интегритет, како интелектуалец и како научник, зарем би прифатил Заев да му дава него авторитет, да го има последниот збор и да му каже ова може, она не може. Тоа е срам. За... Или да се договара со бугарите, кои што знаеме дека, мислам, со исто така, историчари назначени од бугарски политичари кои што знаеме каков тенденциозен негаторски однос имаат. Човек со интелектуален интегритет или научен интегритет не би си го дозволил тоа. Тоа може да си го дозволат луѓе кои што се искомплексирани, недокажани во својата наука, не може да остава на способност. Сервилни. Па, ако во основа што е историската наука ако не е истражување на вистината? И како може да биде историчар, ако он нешто друго може да стави како поважно од вистината? Ако платата му е може да му биде мотив, инструкциите што ги добива, за да ја задуши вистината, да ја извитопери, да ја скрие, како може да го сметаш за историчар? Без разлика што учил. Ако него вистината не му е на прво место, тој не е историчар. Валидан. Ама не... Не станува збор сега само за историчари. Ние генерално поставаме лош преседан каде што политичарите можат да вршат цензура врз науката преку таквите комисии. Врз сите пори во обштеството. И тоа е проблемот со нас. Благодарам многу што беше наш гостинов дека. Јас се надевам дека скоро ќе дојдеш пак. Се надевам и јас. Да не посетиш. И вакви луѓе како тебе ми се голема инспирација, искрено. Благодарам многу. Кои што се решиле да ја остават лагодноста во диаспората. И да дојдат од дека. Да и да се борат во услови кога редко кој верува дека може нешто да се постигне. Мислам, тоа за мене е навистина инспиративно. Сите си имаат свои идеали. И мислам дека да има повеќе такви луѓе, може би ќе ја решиме. Па јас се надевам со консистентна и постојана работа, мислам дека успехот ќе дојде. Само прашање е време кога ние, македонците, ќе најдеме начин и модел да се организираме и конечно да си ја вратиме државата во наши раце и да го вратиме уставното име. Нашиот народ тоа сака. Која генерација тоа ќе го направи, не знам, но ние секој ден работиме на таа кауза. Благодарам дека беше дел од овој подкаст. Благодарам што не следевте денеска. Ви пожелувам све најдобро.